Добар ден. Ја следите емисијата Отворено на тема на Ирис Телевизија. Наш и ваш гостин денеска е министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, господинот Лјупчо Николовски. Министре, добар ден, добро ни дојдовте. Добро ве надо, поздрав до сите гледачи на ТВ Ирис во Штип и во околината. Така, околу 30 на минути имаме простор и време да говориме многу за аграрот, се оно што е во надлежност на Министерството за земјоделство, се оно што во моментот е актуелно, меѓутоа да ги наговестиме идните мерки, се оно што значи развој на македонскиот аграр во иднина. Да започнеме некаде, еве со првото прашање, значи познато е дека сте по професија правник, меѓутоа веќе повеќе од 3 месеци сте началната функција на Министерството за земјоделство. Па да ни кажете колку е тешко или колку е одговорноста да се води токму овој сектор за да им се излезе во пресрет на граѓаните, пред се да се одговори на нивните барања, претежно на земјоделците, чиј сектор вие го водите. Точно, јас работев повеќе години како адвокат, но во делот на бизнис и трговското право, кое што сметам дека има многу допирни точки до оваа работа денес која што ја работам, а тоа е менеджмент на политиките во делот на земјоделството, шумарството и водостопанството. А претходно бев и дополнителен заменик министер, каде што заедно со мојот тим навистина се посветивме да реализираме нашата улога која што ни беше дадена согласно законот, и таа улога тогаш беше една контролна функција на работата на целиот систем во делот на земјоделството, од доделувањето на земјоделското земјиште, субвенциите, сите контролни механизми, и сметам дека јавноста е доволно запознаена со оно што го работевме во целиот тој период и ни даде можност да навистина подлабенски навлеземе сите во целата оваа проблематика и денес да ја носиме обврската и одговорноста за новата улога, односно креирањето на политиките во целиот земјоделски сектор. Станува збор за исклучително комплексно министерство во кое што во чии рамки се голем број на сектори, на институции, на органи во состав, на области кои што ги покрива Министерството, а кои што после 11 години спроведување на политики кои што ниту се длабински, ниту се системски, сметам дека имаме огромен простор и можност, но и обврска и одговорност да се посветиме целосно, да ги доведеме работите и во нормала, но и да креираме едни по-системски и развојни политики во целиот овој сектор. Очет 100 дена влада, повеќе од 3 месеци, како што реков, сте министер на оваа функција. Колко ова временска рамка е доволно време да се процени работата на еден министер? Само што стапивте на функција, се соочивте со проблеми, тука беа, да речеме, проблемите кои што ги имаа земјоделците со откупот на производите и протестите кои што се случија. Колко ви беше тешко веднаш да решавате проблеми? Јас сутра во 12 часот од медија центарот на владата ќе дадам отчет за работата на Министерството во првите 100 дена. Тоа е пракса која што започнувајќи од премиерот, сите министри во овој период даваат резиме, отчет пред граѓаните во име на транспарентноста за она што го сработивме во првите 100 дена. Навистина, за сектор каков што е комплексен земјоделството, за земјоделска година во која што навлеговме, која што е навистина лоша и не се памти во последните сигурно 10-15 години, но и поради сите обструкции и блокади смислено направени од страна на предходната влада, односно на предходните носители на функции, кои што во овој период на почетокот на нашето работење во Министерството останаа на функциите, односно беа покасно променети и се служаа со сите обструкции и блокади кои што ни беа наметнати. Сметам дека повеќе од успешно ги завршивме, односно ги реализиравме овие први 100 дена и да ги решаваме тековните проблеми кои што беа наметнати и да излеземе во пресрет на земјоделците, но и да започнеме со еден по-системски главински пристап во решавањето на проблемите и во креирањето на следните програми, дали е тоа петогодишната програма за развој на земјоделството, дали е тоа следната програма за следната година. Излеговме во пресрет да ги решиме сите оние тековни работи, проблеми кои што беа со откупот,
знаете, со праската, со Бостанот. Со Бостанот. Во моментот ги хрираме мерките и политиките со кои што ќе помогнеме на лозарите. Донесовме низа на мерки кои што се во делот на субвенциите, зголемувањето на субвенциите по хектар за пченицата, за јачменот, навистина ја следевме состојбата и навремено се реагираше, но еден од клучните проблеми не беше блокирањето на исплатата на субвенциите, затоа што на 1 јуни, речиси, не беше започната исплатата на субвенциите, токму поради сите обструкции, блокади кои што ги имавме и во платежната агенција со непостојање на софтверот, на компанија кој што ги креира решенијата во платежната агенција, со проблемите кои што ги наметна АД Водостопанство, обврските кои што не биле завршени, а морале до 15 јануари да се внесат сите должници по секој еден основ во рамки на платежната агенција, дали се тоа за вода, за пашарина, за јапонска помош и слично. Знаете, така бевме принудени и законско решение, Законот за земјоделство и рурален развој да го смениме во средината на јуни, се со цел да ги отстраниме сите бариери кои што беа за исплата на субвенции. За само два месеци се исплатени околу 70 милиони евра субвенции на околу 60.000 земјоделци. Се трудевме да постојано работиме во функција на земјоделците, враќањето на парите назад кон нив, постојано да помагаме и да бидеме потек, но од друга страна и да ги поставиме работите кон кој што треба се стремиме, а тоа е едно модерно развиено земјоделство. Во целиот овој период бевме силно насочени кон развој на меѓународните односи со целиот регион, се сретнав со голем број на амбасадори на амбасадори во државата, со огромен број на директори на институции, на банки, сите оние кои што со самата промена, со новата енергија која што се почувствува Македонија, навистина гледавме заедно да ги откочиме сите процеси кои што беа закочени во рамки на министерството и обезбедивме многу поголем износ на средства кои што како приливи доаѓаат од странските програми, дали се тоа преку ИПА програмите на Европската унија, дали преку Организацијата за безбедност на храна на Обединетите нации, преку ФАО, преку други финансиски институции, но силно бевме насочени и да ги отвориме меѓународните перспективи на Македонија. Во овие три месеци се сретнав со речиси сите министри од регионот, почнувајќи од српскиот, министерот на Албанија, со бугарскиот министер за земјоделство, со подпредседателот на владата на Словенија и министер за земјоделство, каде што склучивме соодветни договори и конкретна поддршка од владата на Словенија, како и крупната посета со која што ја направивме во Израел, но и средбата со министерот за земјоделство на Кина. Навистина за еден краток период се посветивме на многу колосеци се со цел да што побргу се осетат резултатите од нашата работа. Така, бевте дополнителен заменик министер во Министерството за земјоделство и уште тогаш обелоденивте одредени злоупотреби. Пред се реагиравте на неправилната или злоупотреби при распределбата на земјоделското земјиште. Сега веќе најавувате ревизија на некаде околу 7.000 договори. Точно, ова е едно од клучните ветувања кои што го ветивме пред граѓаните и е дел од програмата на владата. Тоа е ревизија на тоа како се склучени договорите за земјоделско земјиште и ги завршивме сите потребни формални процедури да започне една таква обемна активност. Станува збор за еден долгорочен процес кој што започнува сега и кој што ќе ги офати огласите сите наназад. Тимовите се направени и нашата првична ревизија ќе биде во делот на усогласеността, односно законитоста на постапките на објавување на гласите и на доделување на земјоделското земјиште. Јас објавив низа на договори за кои што тврдиме дека се незаконски случаи, дали се договори, дали се анекси, на основа на тие договори се добивани огромен износ на субвенции, односно вкупно во еден краток период во кој што бевме повторно со сите обструкции кои што ги имавме во рамки на Министерството, околу 67 случаи и за најголем дел од нив се покренати соодветни постапки во рамки на институциите и се поднесени кривични пријави за злоупотреба на служба на должност на соодветни министри, заменици, министри од предходниот период. Јас тоа го објавував јавно со име, презиме и за ниту еден случај нема покренато никој постапка против мене за било каква навреда, клевета или невистинито изнесување на докази, материјали или обвинувања.
што самото по себе говори за постапките кои што биле работени внатре во рамки на, министерството. И не станува збор само за тој дел. Ние заклучивме дека огромен износ на средства према нашите меѓународни пријатели, односно членството во соодветни меѓународни организации било доведено во прашање и ние секојдневно се соочувавме секој ден со еден нов шок во нашата работа. Дали е тоа можноста за исклучување од ФАО, дали се тоа силните опомени кои што ги добивавме од други меѓународни организации и токму затоа ги откочивме сите процеси и започнавме со платење на, тие членарени во меѓународните институции. Ги знае јавноста износите на суми кои што, до кои што беше констатирано како се трошени парите на земјоделците во рамки на Министерството за скапи босо дела, по скапи хотели, по дискотеки надвор од Македонија, за скапи забави, како се трошени парите од службените картички на, самото Министерство. Токму затоа донесовме 5 правилници со кои што ги ограничивме постапките, процедурите, кои што стана многу построги за тоа како може да се користат сите овие ресурси со кои што располага Министерството. На основа на тоа, скративме огромен износ на средства во рамки на Министерството, кои што до крајот на годината ги пренасочуваме за сосема реални потреби кои што ги има Министерството и земјоделците. Го отворивме Министерството за земјоделците, направивме огромен број на, средби, потрошивме многу време на, комуникација. Тоа е првата работа која што мораме да направиме, да, заради тоа што тоа е Министерство на самите земјоделци. Ќе продолжиме силно со оваа најава за ревизија на тоа како е доделено државното земјоделско земјиште, но со сите сили натаму ќе бидеме насочени и да и со развојни политики и со промени во, одредени концепти да ги направиме субвенциите и ефикасни, но и да направиме соодветни чекори и во тој правец да на вистина во следниот период и земјиштето и субвенциите доаѓаат во вистинските, раци. Само на тој начин ќе имаме изголемено производство, изголемен принос, изголемен квалитет на земјоделските производи и нема да ги имаме, односно ќе се стремиме кон сосема други показатели кои што, сега ги, имаме. На толку многу субвенции не може да имаме такви поразителни показатели во делот на увозот, извозот на прехрамени производи од Така, кога сме веќе кај договорите, што е со оние договори кои што се склучени, а да речеме, оние кои што ги подпишале со години не платиле за купнина? Дали веќе постои некоја друга опција, освен раскинувањето на овие договори, да се пребие долгот со преку субвенциите, или пак постои некоја друго решение или солуција во тој поглед? Тоа пребивање на долговите постои, како што кажав, до 15 јануари сите должници по секој основ треба Министерството. Дали е тоа долг за концесија, дали е долг према јапонската помош, према фондот, наречен компензационен јапонски фонд, дали е долгот за пасишта, дали е долгот за вода така, во АД водостопанство, беше наметната уште една оврска законски, која што отстранивме, како што кажав, со измена на законот, да и сите должници према УЈП, односно сите кои што должат и за радиодифузна такса, впрочем, која што сега се укинува од страна на владата и на собранието, да не може да остварат своето право на субвенции, односно се прави пребивање. Ние ги отстранивме одредени пречки, на пример, доколку останеше пречката да сите должници према УЈП не можат да ги добијат своите субвенции, 21.000 апликант или барател во делот на тутунот нема можност да добијат субвенции. Токму затоа и го сменивме законот и во еден ден исплативме 25 милиони евра према 24.000 барања кои што беа поднесени. Но ова е друг случај во кој што имаме навистина случај да за одредени концесии договори не се платени закупнени со, години. За сите тие Министерството утврдивме за голем број и покренавме постапки заедно со Државниот правобранител, судски постапки за раскинување на договорите и државата ќе си ги ќе мора да си го наплати целиот долг заради тоа што токму за тие договори се исплатени и, субвенции. Но ја оставам на самата ревизија која што ќе започне со работа најтранспарентно, најотворено, согласно закон да ги констатира сите неправилности. На крајот на годината ќе го имаме првиот извештај за периодот
првичниот кој што го фаќа и оваа внатрешна ревизија ќе биде силно мотивирана да продолжи со својата работа и понатаму. Така, значи, денеска 15 септември завршува рокот за аплицирање за субвенциите. Колку и зашто ќе бидат проектирани овие средства кои што ни се на располагање? И дали по оваа ревизија што се најави за распределбата на земјоделското земјиште ќе се прави и ревизија на веќе дадените субвенции? Како што кажав, ние стапивме во интензивна комуникација, соработка и координација со меѓународните институции и веднаш по моето стапување и работа во Министерството, воспоставивме силни контакти со Светска банка, со делегацијата на Европската унија и ги предвижувавме сите процеси кои што биле заостанати во Министерството, дали се тоа проекти, активности, средства кои што стоеле на располагање, а кои што не се користат. Заедно со делегацијата, побаравме од делегацијата на Европската унија да ни помогнат во правењето на една функционална анализа на Министерството, но и во анализа на влијанието на субвенциите кои што се исплатени. Светска банка и делегацијата на Европска унија со задоволство позитивно одговорија на овие наши барања и веќе се формираат тимови од двете страни. Имаме постојана соработка и секојдневни состаноци со представниците на Светска банка, кои што прочем во предходниот период, а сега и на 21 септември доаѓаат на високо ниво, веќе се разработуваат моделите како да се направи, односно почне со креирањето на оваа функционална анализа и на Министерството, но и анализа на импактот на субвенциите заедно со нивна помош. Верувам дека ќе добиеме веродостојни и релевантни показатели кои што ќе ни послужат нам при креирањето на наредните програми на Министерството, кои што мора да бидат пред се со модерни и развојни политики во земјоделството. Нашите анализи и пред изборите 2016 година, оно што го зборевме, заради тоа што ги знаевме состојбите пред граѓаните, ветивме, односно констатиравме дека првата година мора да ги санираме последиците од она што ги имаме досег. Имаме и илјадници решенија, правосилни судски извршни за неисплатени субвенции. Потребен еден цел земјоделски буџет за да се вратиме во нормала, за да бидат исплатени субвенциите кон вистинските земјоделци. И ние првата година мора фокусот да го ставиме на тоа, да ги расчистиме сите овие случаи, сите овие долгови, да земјоделците си ги добијат парите, не како што тоа го правиме сега во еден многу брз и краток период, како што кажав, исплата на 70 милиони евра за субвенции за само 2 месеци, туку да правиме анализа и заедно со новото раководство и новиот директор на платежната агенција, кој што стапи на сила пред само неколку недели, да пристапиме кон исплата и на заостанатите субвенции на луѓето кои што не им се исплателе со години, ама од друга страна се исплателе на брз и ефикасен начин милионски износи на субвенции на поголеми компании во државата. Ке се насочиме и кон ревизија во целиот тој дел, но и со помош на меѓународните институции, пред се на Светска банка, ќе креираме нови развојни модерни политики, односно ќе креирањето на следната петогодишна програма на која што веќе службите се ангажирани, ќе мора да се пренасочиме и кон руралниот развој, и кон мерки воведување на и акредитирање на мерки кои што ќе значат развојни политики во земјоделството. Токму затоа сме силно и насочени кон акредитирањето на мерката за рурална инфраструктура во рамките на ИПРТ, се со цел зголемување на износот на абсорцијата на средства од ИПРТ, кој што е алармантен од друга страна. Изголемувањето, прочем, и на самите капацитети на институциите во делот на абсорцијата на средствата на ИПРТ. Насочени сме на сите страни, фокусирани сме на многу делови и траси во рамки на Министерството, затоа што имаме многу работа која што треба да ја доведеме во нормална, особено во еден ваков комплициран сектор. И не може резултатите да се видат ниту за 100, ниту за 200 дена, ама силно ги убедувам граѓаните дека со целокупната енергија и капацитет, и моја, и на сите луѓе од тимот, и на сите капацитети со кои што располага Министерството, сме насочени да на вистина овој сектор се посветиме на овој сектор и да ги отстраниме сите блокади, сите неправилности, да имаме еден правичен, еднаков
третман кон сите земјоделци, ние во ниту еден случај не ги делиме по ниту една основа, како што кажав, во еден ден ги сплативме 25 милиони евра целокупниот износ за субвенција за тутунот, не правиќи никакви списоци и не прифаќајќи никакви ургенции. На вистина мора да работиме неселективно, бескомпромисно и во функција и во интерес на земјоделците. Јас сум убеден дека со ваквиот концепт на работа и со ваквиот фокус ние за одреден временски период ќе креираме сосема една поинаква слика за земјоделието во Република Македонија како една од најклучните економски гранки на кои што може да се подпре нашата економија. Говориме и понатаму за субвенциите, но и за следните мерки на владата, конкретно се оно што ќе преземе Министерството за земјоделство. Правиме кратка пауза со реклами и се враќаме во студиото. Еве повторно назад во студиото, продолжуваме со разговорот со нашиот денешен гостин, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, господинот Любчо Николовски, кој е наш денешен гостин во емисијата Отворено на тема на Ирис Телевизија. Ведовме да една интересна, убава тема, субвенциите, оно за што многу пати нашите земјоделци рекоа дека неќе може да го одржат своето производство и да развиваат нови развојни правци во земјоделското производство. Меѓутоа, ако веќе денеска ќе се сумираат оние резултати околу тоа колку земјоделци се пријавија за субвенции, дали веќе имаме првични информации, ќе имаме ли поголем број на апликанти од лани или пак некаде тука е бројот на земјоделци како и лани кои што ќе се пријават за финансиска поддршка од земјоделството и руралниот развој. Ова беше уште еден проблем со кој што се соочивме, што навистина од на 1 јуни ја стапив на функција, не беше започнат процесот на пријавување на субвенции. Заради повторно ради соодветни блокади ги надминавме тие проблеми, најдовме решенија и го продолживме рокот до 15 септември. Пред да влеземе во емисијата беа консултирани службите. Јас очекувам околу 70.000 апликации, односно соодветна бројка како и во претходниот во претходната година. Сметам дека така ќе се заокружи овој процес со околу 70.000 апликации. Верувам дека во периодот што следи, како што кажав, со Република Словенија, со владата на Словенија, договоривме конкретни проекти во кои што ќе ги искористиме нивните пракси, експерти, знаења и ќе ни дадат целокупна поддршка да ги реформираме нашите советодавни служби, тоа Агенцијата за поддршка на развој на земјоделството, каде што навистина ќе навлеземе во една крупна реформа, тоа институција која што мора да биде ставена во функција и улога, едукативна, информативна и целосна поддршка на сите земјоделци, но и од друга страна, заедно со владата на Словенија, ќе пристапиме и кон реконструкција, односно реорганизација на системот на платежната агенција, зајакнување на сите капацитети таму, и дека веќе следната година ќе нема да ги имаме, ќе надминеме соодветни проблеми, ќе најдеме решение, ќе имаме еден интегративен процес во тој дел, кој што секако ќе се рефлектира на целиот процес на аплицирањето на земјоделците и целокупната поддршка која што институциите треба да го дадат на земјоделците, тие да бидат посветени на производството, а институциите да помогнат во целокупниот процес на информирање, на едукација, на аплицирање, на обработка на целокупните овие решенија и секако на времена исплата на субвенциите, она што го ветивме, ние оваа година мораме да ги решаваме проблемите, односно да ги гасиме пожарите, и токму затоа забрзано одиме кон исплатата на субвенциите, но веќе од следната година мораме да се фокусираме и ќе се фокусираме на еден посистематски пристап, кој што ќе значи првенствено почитување на календарот за исплата на парите на земјоделците, затоа што се тоа нивни пари кои што ги внесуваат во буџетот и мора да се вратат назад, односно добивањето на парите тогаш кога им се потребни, тогаш кога имате инвестиции, соодветно за каква е култура да станува збор, дали тоа за тутунарите, за поледелците, за лозарите, да ги добијат тогаш кога им се потребни, да се почитуваат роковите за исплата на самите субвенции.
Така, субвенциите до сега многу пати критикувани дека се повеќе социјална компонента на земјоделците со оглед на одредена статистика или бројките кои што ги покажуваат сите оние истражувања и проценки дека стануваме зависници од увоз на храна, имаме значи земјоделци кои што добиваат субвенција, не ги вложуваат или не инвестираат во нивните земјоделски стопанства. Дали веќе, како што најавувате веќе за во иднина и во таа насока, може да се случи да се промени моделот на исплата на субвенциите, ако ги имаме во предвид сите оние ефекти кои што досега се постигнаа со нив? Што би било кога, еве, како предлог, би се субвенционирало земјоделското производство, значи произведеното, оно што ќе го произведе земјоделецот, а не поединица хектар, како што сега тоа се прави. Дали тогаш би можеле да зборуваме за едно поконкурентно земјоделско производство? Дали тоа ќе биде може би подобро за земјоделците, бидејќи знаете, и помеѓу нив постојат одредени теми на кои честопати дискутираат дека, а може би пак, еве, овие ќе бидат поголем и подобар производител, ќе има поголем потик, да речеме, за да ги добие тие субвенции, токму да инвестира во своето земјоделско производство. Може ли нешто такво да се случи понатаму? Целта и на земјоделските политики, единствените на Европската Унија, да се зголемат површините на обработливите површини кои што ќе се обработуваат и ќе се произведува. И ние тука мора да бидеме целосно усогласени со директивите и регулативите на Европската Унија. Кај нас проблемот е што не функционираше Државниот инспекторат за земјоделство, кој што беше ставен во функција на инструкциите, наредбите кои што се добива од поединци. Јас сум цврсто уверен во таа работа дека така функционираше, затоа што во периодот кога бев дополнителен заменик министар, направив 514 средби по селата и огромен број на поединечни средби со земјоделците. И кога сте меѓу луѓето, кога сте со земјоделците, така, кога сте на терен, најдобро ги гледате проблемите. И ја и во овој период, во овие 3 месеци, сметам дека најдобрите решенија кои што ги најдовме за проблемите со кои што се соочувавме секојдневно, беа тогаш кога не сме во министерството, туку напротив кога сме надвор. Периодот беше таков да мореме да ги адаптираме во рамки на министерството, да ги поминеме сите формалности, токму заради тоа можеби еден дел од времето бевме повеќе и јас лично во министерството, но секогаш и сега и понатаму и денеска ќе видам на средби со земјоделците во Штипско, во Карбинци, во Кочани и секогаш кога дискутираме од терен се наоѓаат подобри решенија. Мора Државниот земјоделски инспекторат, кој што има нов директорот пред неколку недели исто така, да функционира согласно законот, согласно легислативата, согласно прописите. Јас лично бев уверен и убеден како на откупните пунктови функционираат инспекторите кои што даѓа по лична, партиска или друга инструкција да ги спроведуваат, законите. Јас лично бев доведен да се конфронтирам на самите откупни пунктови, на самите центри, затоа што истите тие беа ставени во нечија функција, а не во функција на заштита на земјоделското производство, односно на земјоделците. Кој има силен инспекторат кој што ќе работи професионално, стручно, на ниво на законот и на задачите, верувам дека со силна контрола ќе се избегнат сите манипулации и сите незаконитости кои што впрочем и ги констатиравме во претходниот период и кои што кои произлезат од сите овие постапки кои што ќе се спроведуваат паралелно во рамки на министерството. Но секако дека ние ветивме пред граѓаните зголемување на земјоделскиот буџет, на средствата кои што од буџетот се предвидени за земјоделците, јас сум убеден дека повеќе пари ќе влегуваат кај земјоделците во секое индивидуално стопанство или во сите правни лица, доколку ги организираме сите алки од целиот систем, но вклучително и поголемиот износ на средства не значи дека тие ќе се делат, односно ќе се променуваат политиките и мерките само во правец на зголемување на износот по хектар, туку напротив, мора да ова го врземе со резултат, како што тоа е, впрочем, вчерашното објавување на целиот пакет мерки на владата, на вице-премиерот, на премиерот, да го врземе со резултат и да имаме на вистина поинакви показатели доколку нели се субвенционира самото земјоделско производство. Не може да имаме вака поразителни показатели кои што покажуваат дека многу поголем
увоз на храна, ото што извоз во сите овие 10 години. Така, еве, дали субвенциите ќе ги стимулираат земјоделците да ги зголемат своите стада? Во континуитет, последниве неколку години имаме тренд на намалување на сточниот фонд во државата. Имате ли стратегии, мерки? Како и на кој начин ќе го вратиме барем на оно ниво на кое што порано бил сточниот фонд и да го напредиме сточарството и да ги зголемиме стадата на нашите сточари? Еве, ако тргнеме од субвенциите, дали тие ќе бидат доволни или пак ќе треба да правиме некоја друга стратегија? Значи, во скоро сите сектори, освен во свињарството, како што вели статистика или покажуваат податоците, имаме тренд на намалување на сточниот фонд. Не со субвенциите, пак е почетокот со доделувањето на државната земјоделска земја. Заради тоа што кажав, многу средби сум направил, ги знам проблемите, ги знам и луѓето. Луѓето најмногу се жалат сточарите заради тоа што први немаат земја. На нив мора првин да им се овозможи земја, да им се овозможат инфраструктурни услови, да може да произведуваат добиточна храна, а секако дека владата е целосно и ќе биде целосно насочена кон политиките кои што се на ниво на продуктивност, на креирање на вклучително и на земјоделски производи со дополнителна вредност, на извозна поддршка, на извозно ориентираните култури, на стратешките култури. Секако и во тој дел ние ќе ги имплементираме, односно ќе ги реализираме нашите политики и мерки кои што ги ветиме и во сточарството, особено преку поддршката и на младите фармери, како мерка која што веднаш во првите 100 дена распишавме оглас каде што до 31 декември 2017 година ги исплатиме средствата, аплицира над 600 млади земјоделци, имаме дополнителни 10 милиони евра обезбедивме во земјоделскиот буџет кој што ги имплементираме до 31 декември 2017 година, од кој што 6 милиони евра се за млади земјоделци, за долгогодишни насади и за нови мерки кои што се врзани со продуктивноста на земјоделството. И во овој дел, секако дека и со доделувањето на државната земјоделска земја за сточарите, и со, веќе го креиравме и концептот за зелена нафта, кој што ги помина филтрите на Министерството и ќе се најде на едно од, како информација, на едно од следните владени седници за да биде ставен во програмата за 2018 година, го направивме целиот концепт, го преточивме во законско решение и веќе во 2018 година се надевам дека ќе се имплементира. Тоа е едно од нашите ветувања кои што го дадовме, но и во овој дел кој што го отворивте, секако со зголемувањето, односно мерките кои што ќе значат зголемување на сточниот фонд. Тие се мерки кои што се дел од програмата на владата и нив секако ќе ги имплементираме. Во делот на оно што го рековте, има Македонија стабилно производство на свинско месо, односно не може да нема доволно производство дома, колку што е поборувачката на самиот пазар. Имавме соодветен проблем кој што исто така 10 годишен го решававме во овие неколку недели, остварив низа на средби и со производителите, и со преработувачите на свинско месо. Беше вклучен вице-премиерот Кочо Јушев и веќе во следните денови ќе го објавиме решението кое што го постигнавме, а на задоволство на сите страни. Еден 10 или 15 годишен проблем го решаваме, заради тоа што од една страна имаме стабилно производство кое што дополнително ќе го поддржиме со низа на мерки кои што ќе ја зголемат продуктивноста, кои што ги зголемат стадата, ќе ги зголемат домашното производство, но од друга страна и искористеността на преработувачките капацитети да се зголеми. Само 28% од преработувачките капацитети во државата за месо се искористени. Таму има простор и за нови вработувања, и за нови политики, и за зголемување на нивната економска активност. Токму затоа дискутиравме во овие 3 месеци и се зафативме со решавањето на тој проблем. Како што во тој дел решаваме, сигурно дека ќе бидеме фокусирани и во целокупниот реализацијата на сите мерки во делот на сточарството. Една од мерките која што веќе ја еве и поднесовме до владата и ќе се најде на една од седниците е намалувањето на ДДВ-то за ветеринарните лекови и за ветеринарните услуги. Ние во секој поглед ќе креираме мерки кои што ќе зголемат продуктивноста, квалитетот и на било која земјоделска гранка, токму исто така и во делот на сточарството. Така, објавивте огласи за распределба на државно земјоделско земјиште.
Веројатно кога зборуваме значи, за сточарите, ние конкретната така, мерка во програмата е 30% зголемување на основните субвенции за секое ново ново стадо. Тоа е во делот на она што вие го покренавте како прашање. Ние поради ЕУ регулативите не можеме да ги пренасочиме целиот систем, кај нас е направен како и во другите земји, целиот систем од поднесување на барања, на апликации, системот на платежната агенција, обработката на податоците е направена да биде по површина. И тоа е согласно ЕУ директивите и ние во тој дел можеме да преземеме мерки кои што преку програмата за рурален развој ќе ги ставиме и ќе мотивираме изголемена продуктивност и квалитет на производи и други програми и мерки, нови преработувачки капацитети, инвестиции во ладилници, во калибратори, во центри за пакување, соодветни идеи за заеднички откупно-дистрибутивни центри. Руралната програма, програмата за рурален развој, целосно ќе ја фокусираме да ги подржи токму тие мерки кои што ќе значат еден поддршка и на извозот, и на преработувачката индустрија во рамки на земјоделството, но од друга страна ја предвидуваме и мерката за 30% зголемување на основните субвенции за секое ново дополнително стадо. Така, тоа е веројатно и веќе нова мерка, бидејќи веќе овие огласи за доделување на земјиште на сточарите веќе ги имавме во пракса, меѓутоа еве не се покажа како ефикасни барем во тој дел не се зголеми источниот фонд, ниту стадата, значи тоа е веќе видено. Меѓутоа, ајде, рековте ке се среднете денеска со земјоделците во Штипско и Карвинце, веројатно ке слушнете поголем дел од нивните барања, меѓутоа, барема дона што на терен задоволни се што ги добија сите ова субвенциите, меѓутоа, ги интересира кога ќе бидат исплатени средствата или ќе биде исплатена оштетата за штетите кои што ги претрпеа од пролетните мразеви. Значи, еве, и сточарите ги интересира кога ќе добијат не сите, меѓутоа има и дел кои што не се обештетени за угинување на добитокот во стадата од болеста јазлеста кожа. Веројатно, ќе ве праша, а денеска, меѓутоа, еве, ваше мислење што и како кога ќе се исплатат овие средства со оглед на оние што ги предвидовме средства кои што како дополнителна финансиска поддршка на земјоделците ќе ги добијат ли парите за оштетите? Ќе одам дел по дел затоа што за сите овие конкретни прашања имавме и конкретни активности во рамки на министерството и на владата во делот на јазлестата кожа. Ние ги исплативме сите штети до сега, освен околу 413 барања кои што не беа опфатени во постапките и процедурите и за кои што беше потребно соодветна владина одлука информација. Таа информација од Агенцијата за храна и ветеринарство стигна на владата, имаше соодветни насоки од Секретаријатот за законодавство и од финанси за усогласување. Ја усогласивме се со цел да и овие 413 барања бидат исплатени заедно со директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство и со директорот на платежната агенција. Ги обезбедивме и дополнителните средства кои што треба да бидат предвидени во оваа мерка за да се изврши исплатата и оваа постапка ја абсолвиравме и покрај тоа што имаше недостаток на средства се обезбедија, мислам дека околу 18 милиони денари плюс, се со цел да оваа исплата биде завршена поради тоа што немаме сега законска пречка за исплата на субвенциите, односно на сите исплати кои што се реализираат преку платежната агенција, се надевам дека во најскоро време ќе бидат исплатени овие средства. Во делот на исплатите на штетите, сакам да потенцирам дека првен околу 300 милиони денари беа исплатени за штетите на земјоделските стопанства од поплавите од 2016 година, средства кои што не беа исплатени во предходниот период. Тоа нешто целосно го затворивме. Понатаму, за 2017 година се обработуваат, односно се во постапка на обработка сите решенија кои што се, сите записници кои што се стигнати до Министерството. Постапката започнува со по Законот за земјоделство и рурален развој со излегување на терен од страна на подрачните единици на Министерството, кои што составуваат нивните комисии и подрачните записници, кои што се достигуваат до секторот за анализа при Министерството. И сега сме во таа фаза да, согласно роковите кои што ми се согласно законот и уредбата,
сега се доставени записниците до секторот, се обработуваат. Следната фаза од постапката е вештачења кои што ги прави Бирото за судски вештачења. Таму констатиравме дека ова биро е оптеретено со работа и таму има и илјадници предмети кои што не се завршени и што навистина реално е проблем. Ги разгледуваме сите опции како да ја забрзаме оваа постапка, да се ангажираат, односно ги разгледуваме сите можности, дали други проценители може да се ангажираат, се со цел да ја забрзаме постапката во интерес на самите земјоделци и повторно се враќаат во финанси, па се креираат самите решенија во платежната агенција. Ние тука ги правиме максималните напори, има законски и рокови предвидени со подзаконските акти кои што мора да бидат испочитувани при записниците, вештачењата, проценките кои што треба да бидат направени од страна на бирото за да се дојде до исплата, и тоа е за оно што е правено по 2017 година, каде што ги забрзуваме. Сакам да потенцирам дека за сите овие штети од 2017 година ја изменивме програмата и уредбата на владата на 16 јуни за да предвидиме дополнителни мерки по однос на кои што ќе се исплатат овие штети, заради тоа што до 1 јуни не беа предвидени мерките, ниту беа предвидени средствата. Тоа го направивме, сега се во постапка сите процедури. За 2016 година имаме покрупни проблеми, каде што заедно со Министерството за финанси и со сите други чинители формирав работна група која што е насочена на овој проблем, заради тоа што сите проценки, односно записниците, не се правени за штетите по Закон за земјоделство и рурален развој и на некој начин Министерството не е надлежно, туку се правени по Законот за заштита и спасување, закон кој што го предлага, односно кој што се носи од страна на Министерството за одбрана. Јас на вистина не можам да ги разберам изјавите кои што ги има претходните министри и раководните луѓе во владата, кои што дава надеж дека овие средства само што не ги добиле луѓето, мислам дека станува збор за 18 општини, а при тоа работеле по погрешен закон, записниците кои што сега се направени не се препознаваат од страна, не може да ги препознаваме ние како Министерство, ниту платежната агенција, ниту биле предвидени средства, ниту биле предвидени дополнителни мерки со програмата. Но ја сменивме програмата, ја сменивме уредбата, ги предвидовме средствата за да може да се влечат соодветни средства за оваа исплата, но проблемот останува со различните закони по кои што се правени проценките и сега го решаваме и овој проблем. Направена информација на влада, ќе видиме, јас постојано правам напори да владата во најскоро можно време ја разгледува оваа информација и да ги донесе соодветните заклучоци за да можат стручните служби понатаму да ги процесуираат соодветно овие записници по кој закон ќе се оди, какви проценки ќе се прават и дали исплатата ќе оди преку Министерството за финанси или, значи, или преку платежната агенција, но граѓаните треба да се убедени дека јас ги воочив сите проблеми, ги воочивме сите слабости, одржавме десетици состаноци само за обработката на штетите, дали од 2016 или 2017. Секаде каде што немаше никаква ништо спорно, каде што постапките беа завршени, сите исплати се направени, а во сите други делови ги забрзуваме сите постапки и ги користиме сите можности. Така, кога зборуваме за штетите, интересно прашање и осигурувањето на земјоделските посеви, меѓутоа ќе говориме по некоја наредна прилика, околу тоа доставиме простор и време за понатамошна соработка. Ќе имаме уште некаде малку време до крајот на мисијата да проговориме, кажавме некои работи за програмата за рурален развој. Кажавме колку млади земјоделци аплицирале, впрочем, за средства може да аплицираат и за подигнување на нови овошни насади, како и за набавка на приплоден добиток. Меѓутоа, една убава и интересна тема, секогаш актуелна кај земјоделците, иако понекогаш создава проблеми, ИПАРТ програмата. ИПАРТ 2 програмата, нашите земјоделци годинава прв пат имаа можност да аплицираат за новите мерки, за мерките од оваа програма, надоградена програма, предвиде повеќе сектори. Оно што ме интересира е дали сте задоволни од бројот на апликанти кои што се пријавија оваа година, имаше ли поплаки, нешто повеќе, најмногу се жалеа земјоделците токму во време на аплицирањето за средства од ИПАРТ 2 програмата.
имавме и продолжување на рокот за аплицирање. И ме интересира дали до крајот на годината ќе биде објавен уште еден оглас и пред два програмата со оглед на тоа што се случувало и порано да имаме по два јавни повика токму од ИПАР. Со оглед на времето сакам да се насочам од два правци на кои што навистина потрошивме голема енергија, тоа се ИПАР програмата и ИПА проектите кои што се работат преку Министерството. Беше распишан огласот за ИПАРТ, значи во април го продолживме рокот се со цел да бидат информирани граѓаните, земјоделците, сите заинтересирани страни. Имаме голем износ на средства кои што се, голем број на апликанти, поднос на првата мерка околу 1400, тоа е мерката за инвестиции во примерно земјоделско производство, односно земјоделската механизација. Но и доста заинтересирано за останатите мерки за кои што беше распишен оглас. Кажав дека силно сме фокусирани на акредитација на нови мерки во ИПАРТ, а тоа е дали се локалните акциони групи и од друга страна акредитацијата на мерката рурална инфраструктура преку која што може да добиеме огромен износ на средства, односно да ја зголемиме апсорцијата на средства. Јас веќе иницирам состанок во Брисел на кој што ќе бидам присутен да разговараме на високо ниво со DG Agri во делот на искористеността на ИПАРТ, но одржавме и голем број на состаноци во рамки на Секретаријатот за европските прашања затоа што имаме сериозни забелешки и критики од страна на Европската унија, првин поради капацитетот на платежната агенција. Таму е констатирано дека недостасуваат 87 луѓе добро обучени во рамки на платежната агенција, за да ги обработуваат и да ги администрираат прашањата поврзани со апликациите за ИПАРТ. Токму и затоа сега го наоѓаме соодветен начин на решение на овој проблем. Времено ќе ангажираме луѓе од други институции, кои што во овој период, во овие неколку дена, додека е и трае мисијата, тоа го работиме да бидат ангажирани во платежната агенција, за да немаме по-сериозна критика од страна на делегацијата на Европската. Така, доста ги не критикува дека слаба искористеността на овие средства. Искористеността е слаба, токму поради слабиот административен капацитет, на кој што силно се насочивме да го решаваме. Заедно со Министерот за финансии и со премиерот разговарав за оваа работа. Имаме силно убедување дека 2018 година ќе имаме откочување на постапката, добивање на согласности за пронаоѓање, односно вработување ни седна силна селекција на силно мотивирани млади луѓе кои што ќе бидат дел од платежната агенција. Тука ќе ни помогне и Република Словенија, тука е Бугарија, ќе искористиме сите можности и сум убеден дека ќе направиме агенција со која што ќе се гордеме, која што ќе има силен административен капацитет да ги користи средствата од Европската унија. Да не разговараме постојано само за националните пари за субвенциите од дома, туку да го зголемиме приливот, да ги користиме можностите кои што не ги дава. 18 милиони евра само претходната година се пренасочени од еден во друг сектор, од земјоделство во друг сектор, односно се вратени назад во буџетот на Европската унија. Од ИПАРТ еден, околу 100 милиони евра кои што ни стоја на располагање, искористивме само 4,7 милиони. Силно сме фокусирани и верувате дека во тој правец ќе работиме. Второ, на кое што мојот тим работи, младиот дел од тимот во рамки на Министерството е комуникацијата со работката силна која што развивме со USAID, користењето на сите нивни можности, знаете за гарантната шема која што е во функција, а која што исто така не е на задоволително ниво. И од друга страна, одлуките кои што веќе ги донесе владата, ги баравме за докапитализација на Македонската банка за поддршка на развојот, каде што постоеше една гарантна шема за земјоделие, која што на вистина има добри коментари, односно добра пракса во претходниот период, но која што сега не е во функција. Со зајакнувањето до капитализацијата, верувам дека ќе откочиме еден дел од проблемите да можат земјоделците да добијат линии преку кои што ќе ги обезбедат средствата кои што се необходни за да може да аплицират. Но крупниот проект на кој што сме насочени е создавање на национален гарантен земјоделски фонд во Македонија, кој што преку кој што тука го користиме примерот на Литванија, каде што навистина ќе како посебна акредитирана институција ќе помага на земјоделците во целиот овој процес да ги обезбедува средствата кои што се потребни, да ги субвенционира на некој начин за да може да аплицираат,
за во нивниот дел тие 50% да постојат силни гарантни шеми, односно силни кредитни линии кои што ќе ни стојат на земјоделците. Целосно сме концентрирани на тој дел, но тој е делот на ИПАРТ. Од друга страна, ги отворивме сите перспективи со Европската Унија и сакам само да потенцирам дека започнавме низа на проекти, а тоа е консолидацијата на земјоделското земјиште, реонизацијата, склучивме веќе договор со ФАО за реализацијата на проектот, за реонизација на целокупното земјоделско производство, земјоделските задруги, каде што само што не е распишан огласот за 1,8 милиони евра, кои што веќе ги добивме и ќе стојат на располагање од месец септември на земјоделските задруги, но и низа други проекти кои што преку ИПА фондовите ќе стојат на располагање на македонското земјоделство. Така да проговориме и за здравата храна, начинот на нејзино производство и се она што ние можеме да го понудиме на европскиот пазар како квалитетен производ. Кога сме веќе кај храната, може да напомениме дека Европа бара исполнување на одредени стандарди токму за производството на здрава храна. Кај нас се практикува она добра земјоделска пракса, значи што значи дека земјоделците ќе мора да користат сертифициран семенски материјал во своето производство, од друга страна пак Европа забранува употреба на пестициди, се она што значи третирање со отрови на нашите земјоделски производи. Друг проблем е и брендирањето, колку можеме со наши брендирани производи да станеме препознатливи на европските пазари. Меѓутоа, прашањето е подготвени ли сме да произведуваме здрава храна и дали сме подготвени да ги исполниме сите оние стандарди кои што ги бара од нас Европа? Имаме некои, речеме, чекори направено, веќе има и брендирани производи, меѓутоа се уште ми се чини дека сме некаде на почетокот, дека ќе треба да работиме со една посебна стратегија, дека ќе треба да направиме уште многу други работи за да го постигнеме тоа. Апсолутно, ќе се вратам назад од она што го констатиравме, дека на многу ниско ниво или на најниско ниво се советодавните служби во овој сектор. Затоа преземаме низа на политики како да ја зајакнеме Агенцијата за поддршка на развој на земјоделството, затоа што таа првата алка со земјоделците, моделот на нивната информираност, едукација, за тоа какво семе треба да користат, какво ѓубриво, како да создадат производ кој што е баран на светските пазари, мора да се насочиме и кон зголемување на површините и на приносот, но и на квалитетот на земјоделските производи кои што го бараат светските пазари. Мора, за да обезбедиме пласман, ја веќе разговараме за сите земјоделски нели култури, но потребата е на еден унифициран земјоделски производ кој што го бараат пазарите. Во тој дел, секако дека ќе бидеме насочени сме кон органското производство. Македонија следната година веќе во иницијативата 16+1, 16+ Кина, на која што присуствувавме во Словенија, доби номинација следната година да биде коорганизатор, односно код доматин на меѓународниот сајм познат Агра 2018 во Словенија. Оваа година представивме над 50 компании во делот на органското производство и има голема заинтересираност во тој дел. Вчера имав состанок со заменик амбасадорот на Швајцарија во Република Македонија и се отварат низа на перспективи проекти преку кои што Швајцарија ќе го поддржува токму органското производство. Ќе промовиравме за две недели регистар на сите органски производители во државата, ќе ги промовираме мерките на владата преку зголемувањето на интервенциите на поддршката и на промоцијата, но и брендирањето, како што велите, во делот на органското производство, што заради тоа што Македонија има идеални почвено климатски услови токму за развој на органските производи, но и генерално во целина, како што и вчера тоа беше промовирано, врзувајќи со резултат, ќе го зголемуваме постојано буџетот за промотивните активности, за брендирањето на нашите производи надвор од Македонија. Само ова година одобривме околу 500 000 евра за промоција во најголем дел на македонското вино на најголемите светски сајми
во светот како поддршка на нашите здружини од тука. Силно ќе се насочиме во тој дел и тоа е еден од начините да поголем износ на средства ги пренасочуваме токму во делот на овие нови програми кои што ќе ги развиеме, а кои што ќе ги поддржуваат извозно ориентираните производи, производите во кои што имаме дополнителна вредност и производите кои што се барани на светските пазари. И сигурен сум и убеден дека со трансферот постепен на средствата, на поддршката која што државата ја дава токму на извозно ориентираните култури, на оние кои што имат дополнителна вредност и инвестициите во преработувачките капацитети во индустријата, односно особено во земјоделството, таа силна поддршка која што ќе обезбедиме, ќе даде за резултат да на вистина имаме производство кое што ќе биде унифицирано и земјоделски производи кои што се барани на светските пазари. Македонија има идеални услови, идеални прилики, Македонија има природно богатство кое што на вистина мора да биде ставено во функција на производството на едно квалитетно земјоделско производство. И сега, климатските промени стануваат сериозна закана и за земјоделското производство на отворено. Да ми кажете, дали се предвидени и нови инвестиции во наводнителните системи, конкретно е во источниот регион и не само источниот регион. Годинава имаме една од најлошите земјоделски реколти во последниви или низа години наназад. Ке се инвестирали во репарирање, во нови системи за наводнување? Имате ли една стратегија или ке се задржи она веќе програма која што е предвидена да се реализира до 2020 година? Први ке се насочиме кон трансформација на АД водостопанство, заради тоа што мора целокупниот овој процес кој што поменал да го ревидираме, се со цел да создадеме услови да непосредни управители бидат корисниците на водата. И тоа е еден сегмент за кој што сметам дека не функционира и е еден неуспешен проект на предходната влада да се централизират сите политики во делот на водостопанството. Токму и тоа беше проблем за низа причина за низа проблеми кои што ни се јавија во целиот овој период. Силно ќе бидеме насочени кон политиките за изградба на системи за наводнување. Целта на нашата посета во Израел беше токму да ги видиме најдобрите светски практики кои што постојат и веќе се договорени неколку компании кои што од Израел веќе од следната недела и во текот на оваа недела ќе се мрежат со нашите домашни компании, се со цел да ги трансформираат праксите кои што ги имат во овој дел, но и како држава ние ветивме пред граѓаните дека 10 милиони евра годишно до крајот на мандатот ќе достигне програмата за наводнување, за реконструкција и изградба на нови системи за наводнување. И мораме да се насочиме во тој дел. Јас во рамки на самото министерство направив се што можам во овој период да на вистина ги одблокираме сите процеси. Само еден пример ќе дадам. Тоа е Јужна Вардарската долина. Како проект, како фаза 2, неколку години не се преземани никакви активности. Остварив голем број на средби со германската, со постојаните и со новите директори менеджментот на KfW банката, каде што Македонија има договор за заем, но и со меѓународните консултанти во рамки на овој проект. Пред неколку дена плативме 207 000 евра на меѓународниот консултант во рамки на Јужновардарската долина, се со цел да ги одблокираме процесите. Две години Министерството не сакало да плати да го плати овој износ, кој што возможува понатаму реализација на постапката за изведба, односно изградба на системот за наводнување Јужна Вардарска долина. Денес су информиран од Германската банка дека поради одблокирањето на целиот овој процес ќе ни бидат доделени уште неколку милиони евра во рамки на токму оваа програма за Јужна Вардарска долина, каде што ќе покриеме околу 4000 хектари. Тоа е еден пример кој што го одблокиравме во тек изградба на браната Конско, бев лично на увид на терен и ќе ги забрзаме сите
инвестициски активности таму. Веќе добивме проект преку ИПА, како што спомнав, програмата на Европската Унија за реализација на низа проекти, односно за нови 5 системи за наводнување кои што ќе бидат поддржани преку ИПА програмата, и имаме веќе буџетирано во следната ИПА 2019 година уште посилна поддршка која што веќе е договорена во овој дел. Со амбасадорката на Република Турција договоривме нивна поддршка во делот на проектирање на други 5 системи за наводнување. Сакам само да го оставам печатокот дека сме концентрирани и фокусирани на овој дел, и како влада, и како министерство, и ќе користиме сите механизми, затоа што без вода не може да имаме земјоделие. Тоа е основата на која што мора да бидеме концентрирани. Израел, земјата чудо, која што ќе изместили и капковниот систем, меѓутоа конкретно за овна, за која говоревме пред малку, што ќе се случува во источен дел на земјава, од ова што го најавивте, еве, ако го споменеме хидросистемот Златовица, Калиманци, ќе има ли репарирање на она стара дотрајна инсталација, проблеми со загуби на водата? Конкретно верувам дека ќе ги интересира земјоделците од источниот регион, дали ќе има инвестиции токму во... Апсолутно, разговараме веќе и за фазата 3 во делот на Златовица. Таму има одредени закочени процеси кои што се случуваат. Тука е започната една постапка и за Оризарска река во Кочани, односно ги правиме сите анализи на потребите од источниот регион, и секако дека ќе бидеме фокусирани исто така во делот на водоснабдувањето и во Брана, и во регион. Бргала, Козјачка ретка во делот на Карбинско, дали таму веќе беше најавена изградбата, па последните информации според оно што го добивме од локалната самоуправа дека е стопирана, ќе се работи ли дополнителен проект, ќе почне да се гради или не? Во Управата за водостопанство нема конкретни податоци во овој дел. Навистина, не знам кои биле излагањата пред граѓаните во тој дел, но ќе ги провериме сите информации и податоци, и навистина секаде каде што има потреба, ние силно, рамномерно ќе бидеме фокусирани во делот на сите, реконструкцијата на сите системи за наводнување, но и изградба на нови секаде каде што тоа е потребно. Оно што се вложува секогаш дава резултати. Вие почнавте да чекорите со една нова стратегија, со едни нови визии за развој на македонскиот аграр. Каде ја гледате Македонија како аграрна земја во следниве 4-5 години? Ќе успеете ли, ќе промените ли нешто? Ќе бидеме ли од корисна земјоделците? Ќе бидеме ли конечно препознатливи по нашите производи, како што впрочем и може би заслужуваме? Македонија велат земја со 6 сонца, по нашите висорамнени и богатата и плодна почва која што ја имаме. Апсолутно, Македонија е аградна земја и навистина ќе бидеме концентрирани да направиме максимален резултат, да ги максимизираме резултатите во овој дел. Цврсто сум убеден дека Македонија за 4 години ќе реши голем дел од прашањето кој што еве на крајот ги отворивме со системите за наводнување, дека ќе ги регулираме како што тоа е регулиран во тутунот, ќе ги регулираме другите гранки, да имаме и договорно производство, да бидат дефинирани цените, да имаме силни здруженија, силни земјоделци кои што се силно организирани и се борат за своите права, со силни преговарачки вештини, да имаме силна советодавна служба во рамки на земјоделството. Во следните 4 години ќе бидеме фокусирани да максимално ги искористиме сите можности на Македонија во делот на фондовите кои што ни стојат на располагање, дали е тоа апсорбцијата на ИПАРД средствата, дека ќе бидеме фокусирани во делот на окрупнувањето на земјоделските површини, ќе бидат завршени проектите за реонизација на земјоделското производство и ќе имаме приоритетни листи на производи за секој регион, што ќе биде и основа на доделувањето на креирањето на политиките и мерките на субвенционирање, дека со Светската банка ќе ги завршиме сите анализи на импактот на субвенциите, и дека тие ќе доаѓаат кај вистинските земјоделци, дека вистинските земјоделци ќе имат многу
помали производствени трошоци, затоа што во следните 4 години ќе имат зелена нафта, ќе имат помали трошоци на земјоделското производство, но и ќе доаѓаат субвенциите навремено, тогаш кога им се потребни, дека ќе се зголемат површините на обработливото земјоделско земјиште кое што ќе биде во рацете на вистинските земјоделци, дека силно ќе ги поместиме процесите во делот на модерното земјоделство, односно воведувањето на технологијата, на инвестициите во преработувачките капацитети, во ладилниците, во откупните центри, дека ќе имаме унифицирано земјоделско производство и производи кои што се барани на светските пазари, дека ќе имаме силно поддршка на извозно ориентираните култури во надворот Македонија и дека на крајот ќе имаме после 4 година, после 4 години сосема други показатели економски и финансиски, дека ќе го зголемиме извозот на земјоделски производи, а дека ќе го намалиме увозот. Целосно ќе бидеме концентрирани токму на едни долгорочни, системски и развојни политики во рамки на земјоделството. Така. Ке мора да ја завршиме емисијата повеќе од еден час. Верувам дека им бевме од корист на земјоделците. Господине министре, јас ви благодарам за учеството во емисијата. Ве чекам и во некоја следна прилика. Сега ве препуштам на земјоделците кои веројатно чекаат да се сретнат со вас. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и денес. Ви посакувам пријатна вечер. Thank you.